Bez hladni sokovi i sladoled. Jedan šator na plažata, visok gitara celi nogi, dur do zvezdite. Prekrasno, prekrasno, prekrasno. И така, како е прекрасно да слушаме ваква музика низ утринските часови, низ утринската програма на Телевизија 24 Македонија денес. Во Македонија денес, на мое огромно задоволство, наши гости, токму, па членовите од трио, сега малку дуо, меѓутоа, секако од оправдани причини не е Јане тука, но добре ни дојдовте Кристијан и Дејан, трио джентлмен. Добро ја најдовме. Добро утро до сите. Добро утро, работници сте, најверојатно со работните уврски и така и треба да е, така? Секој Македонска опера и балет, солист, член на хорот. Так. Од кога сме таму? Колку време помина? Јас сум од 98 година. Далечна, 97 година, најпрво како хонорарец во хорот, па така натаму од 2004 официјално како солист. И зошто се определивме за музиката? Па секогаш велам нова прашање кога ќе ме прашаат, а многу често е поставувано, дека музиката е таа што мене ме најде, а не јас. Обратно, значи. Да, не јас неа. Така, Кристијан? Па, еве Дејан кој се вработил, значи 2004, јас тогаш хонорарно сум почнал да работам. И 2007... Тебе музиката те најде, а не ти неа? Па не, заемно се најде. Така. Па од мали нозе сум Па во си се театарот. надополнувате и ден денес. Јас знам секој дупка во театарот, од мали нозе сум во неа, татко ми ме Така, носел така. тамо на проби, на представи, така да љубовта е врежена во мене. Врежена од себејството. Немаше кај да бегам од тоа. Така, убаво. Но навистина, вие функционирате безпрекорно, фантастично, да кажам, преубаво затоа што преработуваме нешто што било во минатото, меѓутоа на многу поубав и поинтересен начин, за да допре до нас во ова време во кое што живееме, или да кажеме на некој поинаков начин. Меѓутоа, говориме за песните кои вие и текако ви се навистина убави обработки. Еве, имавме можност да ја слушнеме едно лето. Преубаво звучи навистина. Како дојдовме до идејата за едно лето? Ајде. Со Па поглед се разбирате веќе. започна кога требаше за овој проект наменски да одбереме одреден број на песни. Најпрво, од кога решивме да песните бидат од еден автор, следеше кој автор ќе биде тоа. Па некако идејата беше взаемна да тоа биде авторот Кире Костов. Вака сите тројца на кафенце си Па во обеди. Па не, Не ова баш е ние. голема екипа е Голема екипа. конкретно за овој проект. Меѓутоа идејата, првичната идеја од Па, кого првичната идеја е од продукцијата што не покани да работиме на овој проект. така. Добро. Така да кога опусот негов го разгледавме што се има он во неговиот опус, почнавме да бираме кои песни од сето тоа да. Но барате и дозвола дали треба да ги преработите? Апсолутно, тоа си е се регуларно направено, секако што треба. Така. Така да едно лето дојде на различна беше од сите останати песни, не многу изведувана. Сакавме да имаме една таква песна. Брза, не позната што не сме нешто премногу. слушнале така. Да, не експлоатирана. И тоа беше причината. Дејан Одлична беше идеја. виновник за едно лето. Ајде да видиме на чисто. Значи Дејан сите под наводници гласавме за Дејан ви е композициите. поскромен од триото? Па не сите гласавме, значи продукцијата заедно и ние взаемно гласавме за композиции кои да одбереме од маестро Ке Кире се создаде Костов. албум со песните? Па во како што дознавме од продукцијата дека имаат план да биде и албум за продавање, да Јас кажем. секогаш кога имам такви прашања до моите музички гости, потоа велам промоцијата ќе Па, биде и тука. промоција имавме, Па ќе добиваме на гледачите. Да, промоција за песните, меѓутоа за албумот конкретно. Така, говорам. промоција за песните имавме. како Evergreen помина? Македонија имаше промоција во Македонската опера и балет на голема сцена, значи промоцијата како што кажува самата сцена голема помина големо. Имаше голема посетеност и Слушаме ли Evergreen музика како
Знаеме да слушаме, само треба да ја пуштиме, некој плей да стисне за да се слуша. Така. Токму затоа јас велам, колку е пак и поубаво вака кога се будеш да слушнеш Evergreen песна, музика со првото утринско кафе. И навистина задоволство ми е што сте денес мои гости. Ќе го поздравиме Јане. Следната прилика, следната можност, се надевам дека ќе бидете тројцата. Но ајде, ќе се подсетиме после музичката numera за тоа сепак да поразговараме за како се случи триото Gentlemen и дали денес во ова време постојат джентлмени се уште. Да, дефинитивно. Добро, ќе разговараме за тоа. Ќе може ли да ја слушнеме еве тајно моја, што ќе ни кажете повеќе за Големата тајна моја. за Па тајно ништо моја? може да ја пуштите само. Ајде да ја пуштиме едноставно да уживаме. Трио Gentlemen. Така, да, музиката нека зборува многу убаво кажано. Јас така велам, со музичарите помалку зборување, а повеќе музика. Да. Тајно моја, Трио Gentlemen, уживајте. Твојот лик јас го сонам како икона, нежна, блиска, далечна. Моја прва платонска љубов чиста како солза. Сега кога порасна, сватив што си ти, дојдов пак, тајно моја, звезда праќам да те повика. Ништо не сменето, шушка молика. Темно е, тајно моја, а во душа светат фенери. Се што имав заложи да ти пеам од пенџери. Дали си уште сама, дали тагуваш, дали исто чувствуваш. Морав да ги дофатам сите висини на светот, за да се пак откријам што ми значиш ти. Дојдов пак, тајно моја, звезда праќам да те повика. Ништо не сменето, шушка молика. Темно е, тајно моја, а во душа светат фенери. Се што имав заложи да ти пеам од пенџери. Да ти пеам од пенџери. Ние разговараме токму и за тоа на колку специфичен и нивни начин е донесена тајно моја, на вака навистина преубаво да звучи од нашата музичка легенда Тодор Тоше Проески. Како што јас велам, некој навистина се труди или се обидува барем малку да го имитира, меѓутоа тука не. Тука како Тоше Проески си го имаме и знаеме како звучи неговиот вокал, меѓутоа тајно моја изведена е токму на ваш
единствен и преубав начин. Секоја ви чест. Благодариме. Навистина, многу ми се допадна. Исто така и видеоизданието и сето на каде што сте имале можност да го снимите овој видеозапис. Кога сме кај Тајно Моја и кај нашата, се разбира, музичка легенда, Тоше Проески, убаво е да ги пееме неговите песни, како што кажав на сега мошне, многу поинаков начин од вас, од триото Джентлмен. Како дојдовте до идејата? Дури и со композиторот кажавте дека на оваа песна соработувавте и се роди нешто вакво. Па, како што кажа, мајке се навратиме на гласањето. Значи, сите гласавме едногласно за оваа композиција, дека сакаме да ја изведеме. И композиторот Кире Костов исто така направи многу добар аранжман вокален за оваа композиција. Ја снимавме меѓу потешките композиции за снимање за нас беше оваа, поради тоа што го знаевме лично Тоше Проевски, учевме во иста класа кај професорката Билјана Евановска и јас и Дејан, поточно. Така да Тоше беше љубител, ајде се малку за Тоше, на кратко само. Тоше беше љубител на оперската уметност. Да. Така да ова беше една како еден, Ја сакаше да не операта. кажам поклон, сега баш не беше драго што ќе изведеме оваа композиција од тројца оперски уметници. И Сигурно сум дека ете, како велиме, ако некаде од нешто постои Да. енергија, е презадоволен и пресреќен. тешко беше, Што Кире токму Костов вие ја беше таму, изведувате. да. Да. И кога почнавме кога се решивме оваа композиција да ја обработиме, нормално следеше и Синот Божи да го обработиме. Така, Бидејќи да. тоа е Убаво. една тоа се композиција така од поновиот период, да речеме, на Кире Костов. Одлично, секоја ви чест на вистина. Нешто да има, нешто што би допрело и до помладата публика. Значи овде има песни кои што помладата публика и не ги знае. Така е, да, да ги Како едно лето, како Ете, едно лето тоа сакав Самосеќавање, истото да го Самосеќавање, кажам. Едно лето, верувајте, исто така колку до преведо мене. Да. Во ова утро кога си ја слушав, едноставно и видеозаписот мощно интересен, на преубави локации снимен, меѓутоа и певлива музичка numera во изведба на Трио Джентлмен. Да, на Трио Джентлмен. Сега кога сме кај Трио Джентлмен, значи како вие дојдовте? Ајде да потсетиме само, нели, како настана Трио Джентлмен. Кратко. Кратко. ја денес нешто не разговарам на кратко. Не е проблем, зошто? Така да. Си муабетиме убаво. Идејата дојде најпрво од нашиот претходен член и основач на триото Джентлмен, Дарко Нешовски. Он беше со нас до пред една година. Се исели од нашата држава, така да не е повеќе тука. Тоа веќе не е како добро утро и селувањето. Ете така, отиде За жал. за подобро утре. Исто со музика или? Да, со музика. Барем да си ја работи работата што си ја сака. Добро? Така е. Така да идејата била негова заедно со Кристијан. Сега кој трет ме повика мене. Немаше многу мислење, тука бевме. Така. Брзи бевме. Брзо реагирав. Добро, Ете, вие сте тоа е дел од накратко. македонската опера и балет, се познавате, си Да. ги знаете квалитетите едни со Да. други кои се имали работа македонската опера и балет. Имате ли вие како Па членови од хорот работа? Па видете, да, од хорот да работа. Колку Со треба хорот има пеење многу дневно работа. за Со хорот? хорот има многу работа. Еве Верувам. сега ќе спремаме нова опера. Се спремаме за Босна, ќе даваме Кармина Бурана заедно со Дејан ќе одиме. Одлично. Така да ние и на сцена сме Како биле помина заедно. тука? Ние на сцена сме биле заедно, каде што јас лично имам изведено 20 улоги. Околу 100 представи како солист, па се надевам сега дека со Господ напред ќе има Си имаш ти напредување и за мене нека па. Евидентираш бројки? Па да, имам бројки Зошто и да не? за мене и Аха. за моменталните директори, зидните директори да дадам едно Сиви. до знаење дека и ние сакаме напредување во животот. За секако дека да, јас мислам дека и те како заслужувате. Со тоа што ја афирмирате македонската, да кажам, музика, кога сме токму кај ваква една убава забавна музика за да допре до сите нас, но и како што кажавте за оние помладите да ја научат и да ја знаат македонската музика. И токму затоа во утринската програма имаме дел за нашите гледачи, каде што може и со народната се разбира е добро дојден и забавната. Апсолутно. Сега рековме, ми беше прашањето Трио Джентлмен, зошто джентлмен? Вие сте се гледа тоа, се чувствува дека сте джентлмени. Меѓутоа, дали джентлменството, еве да појасниме што е джентлмен, дали джентлменството постои се уште во ова време во кое што живееме? Некако
Постои, не дека не постои, меѓутоа некако некогаш има светли точки, меѓутоа не знам, овие манири денешни со Ајде, тоа е голема и обширна тема, но значи, накратко. дали е социјалниот аспект од социјалните мрежи и сето тоа Многу допринесува филмови, многу видео изданија, многу спотови со разни содржини, јас мислам дека допринесуваат до нешто такво. Но вие изгледате прекрасно, джентлменски, сигурна сум дека и така се однесувате онаму каде што е потребно джентлменски. Името што го носите треба да си го докажете. Да, джентлмените не се секогаш кога пристигаме еве вака некаде на настап или на било што и оние кои што не ангажирале имаат па вие се навистина изгледате како што изгледате и на фотографии и на се. И секогаш нашиот одговор е тој. Нашето име е големо, мораме да бидеме такви навистина. Мора да се докажете, да. Добро, еве сега во продолжение Лета и Галебе, тоа е една преубава песна, за Лета и Галебе кој ќе каже? Кристијан. Кај се снима? Не, нема проблем. Па нешто на кратко ќе кажам. Значи Лета и Галебе се снимаше најмногу во Охрид, на Охридско езеро. Што е нормално, нели? Да, заедно со нашите глумци да ги поздравиме Нино и Теодора. Так. И така да имавме прекрасно искуство во Охрид каде што го снимавме Лета и Галебе, така да може да се види тоа. Ајде да уживаме со Лета и Галебе во изведба на Трио Джентлмен. Еден галептаже Ода ни солзи мој што броди Има еден живот празен Ода без ден да му се роди Има едни очи многу топли Сон што бара животен праг Галептажен развил крилја в мојата душа А таа го слуша Слушни плаче галеб мили Ода под сонце што се гаси Бара помош, бара сила да го спаси. Летај тивко, галебе мој тажен, допри сонце, зароби го в час. Дај ми мало, парче мирно, сино небо, истопли ми душа, истопли ми душа. Летај ми солзи мој, галебе мој тажен, летај кон неба твој, галебе мој тажен, летај кон очи топли во мракот што тонат, дај им сон, летни спаси ги. Летај ми солзи мој, галебе мој тажен, летај кон неба твој, галебе мој тажен, летај кон очи топли во мракот што тонат, дари им сон, летни спаси ги. Što to nas, da im son letni
daže. Letaj ko noći toplimo mrakot što donat. Darim son, letni spasi gi. Darim son, letni spasi gi. Да не се повторуваме, но тоа е тоа, она што е целта, нели, да ги знаат и младите овие преубави музички numeri кои како имаат оставено белек на македонската музичка, да кажам, забавна сцена, а во изведба на Трио Джентлмен. До сега имате, сигурно сум, настапувано на многу фестивали, каде секаде оставате впечаток, но вас што најмногу ви има оставено впечаток? Од фестивалите зборувам за настапите. Лично, ако значи ова е сега не е од име на триото, него лично, јас не ги сакам многу фестивалите поготово овде кај нас. Од која причина? Па не би разговарал околу тоа многу подробно. Меѓутоа, нели, во име на триото секогаш, нели, треба да не има, треба да настапиме, нема проблем. Поред ќе настапиме и така и сме настапувале. Значи и Макфест и Охрид фест со забележителни награди. Меѓутоа, најдраг фестивал беше Балканската романсијада 2015. Тоа беше еден... звучи Балканска романсијада. Да, и тоа е еден... Има ли романтика? Постои ли романтика? Има. Во Балканот романсијада, да. Така? Тоа е еден нетипичен фестивал. Значи, кој ги се каже фестивал кај нас, веројатно веднаш се помислува на Валандово цветници, Макфест. Ова е еден фестивал на романтична музика од периодот на романтиката. Значи, класичен фестивал, каде што добивме покана ние како трио да настапуваме, веројатно поради тоа што сме ние во основа класичари. Меѓутоа не пеевме таму само класика, него изведовме, например, Очи чорние. Така една популарна песна. И меѓу другото и романтични песни од тој период, меѓутоа аранжмански ги создадовме сами, ги разделивме едноставно, во придружба на голем поздрав до неа, до господја Елена Силјановска. Така. Тоа е наша колешка од Македонска опера и балет, каде што е корепетитор, клавирист, и она е организатор на тој фестивал за нашето подрачје, значи за Македонија. И она не покани, заедно тамо бевме и добро знае кого треба да покани награда на романсијада, Трио Джентлмен. Да, бевме изненадувани, навистина. Да, преубаво доживување, но и, како што кажав, можно интересен назив на овој фестивал романсијада, затоа што и романтиката и како треба да ја негуваме и сите да ја имаме во себе, па и ова се романтични, да кажеме, балади кои вие преферирате повеќе да ги Целосниот репертоар на Трио Джентлмен се базира на романтиката, на љубовта. Така. Па тоа е она што треба да не држи, да си го имаме сите во себе, романтика, љубов без разлика, нели, љубов кон вас, љубов кон музиката, љубов кон себе, да се почитуваме без разлика, кои сме, што сме, како сме, зошто сме. Но тука сме за она што го промовираме, штом се сака. Еве, повторно сме кај љубовта и насловот на песната Штом се сака. Од кој изведувач Штом се сака оваа песна? Нашата колечка, големата Лидија Кочовска. Така, Лидија Кочовска. Прекрасната Лидија Кочовска, која исто така ја поздравуваме. Верувајте дека од тоа време кога Лидија Кочовска, Маргарета Христова... Не, тоа е Што те нема. Што те нема? Што те нема е Лидија Кочовска. А Штом се сака? Штом се сака... Кристијан, нешто така, насловите тука близко. Штом се сака, можеме да кажеме кај е снимано. Ајде, Штом се сака, па потоа ќе разговараме со оглед на тоа дека и таа има потечно таму каде што сум јас, па ќе завршиме со неа. Да, прекрасен вокал, само тоа ќе го кажам. И таа сега исто така подари песна за Скопје. На Скопје со љубов, ја промовиравме во текот на вчерашниот ден. Штом се сака. Што те нема. Што те нема, што те нема. Сега јас како тебе. Ништо страшно. Добро. За оваа песна што ќе кажеме? Па Што те нема е песна испеана од Лидија Кочовска, една прекрасна, мислам дека е на Скопскиот фестивал, ако не се лажам, одпеана. Без да знаеме дека она
потекнува од Тетовскиот крај, спотот го снимивме за тој, за Полошкиот регион, навистина без да знаеме. Едноставно така некако си легна песната. Се погодија. Да, се погодија, се склопија коцките, да. А Лидија Кочовска, еве јас ќе кажам, да, таа е по потекло од еден преубав предел во Тетово, од едно село кое е Теарце, Кирил Печиновиќ и така натаму. Едноставно, нејзините родители и такако имаат тетовско потекло, меѓутоа таа од Мали Нозе, односно родена тука, живеела во Скопје, но како гордо си кажува дека е по потекло од Тетово и не толку многу знаат, еве како што и вие не сте знаеле дека и такако имаат тетовско потекло. Добро, кога веќе говориме за оваа музичка номера, ќе ја слушнеме во продолжение, едноставно ќе се опуштиме повторно, ќе уживаме. Не преостанува уште малку разговор, па ќе завршиме со штом се сака. Ете, така нека е. Да, спонтано си оди се. Режија, значи, што те нема, да уживаме во продолжение. Дај кажи, што те нема, кој ли те мага пса. Стота зори, да те сретна мора. Срцево те моли, дај да те премоли. Мигали образ суза врела, кај ли ми одлета. A v duša vene ruža bela, sve nas oproleta. Kajlike te krije, grom da te ubije. Dođ do tivko lije, zada me uspije. Što saka neka vide, daj mi da zaspijam. Vogluvo doba docen čas, jasna son da ti slušam glas i na son barem da te kušnam. Što saka neka vide, daj mi da zaspijam. Vogluvo doba docen čas, jasna son da ti slušam glas. Ej, što te nema, grom da te ubije. Ej, oko moje, dušo moja, kaj li mi odleta? A prolet meka kako čoja, a ke mi doleta. Kajlike te krije, grom da te ubije. Nokta slatko spije, zada me uspije. Što saka neka vide, daj mi da zaspijam. Vogluvo doba docen čas, jasna son da ti slušam glas i na son barem da te kušnam. Što saka neka vide, daj mi da zaspijam. Vogluvo doba docen čas, jasna
Преубава навистина изведба и на оваа музичка номера како и за останатите, но она што е и како можно забележително, ви благодарам што сте ја пренели убавината од мојот крај. Преубаво навистина и ова издание, меѓутоа ја имаме Македонија во овој проект, ја имаме Македонија во сите овие видеоизданија на Дланка, во Кратово, на Матка, Тетово. Значи, каде се? Кои се места ги посетивте? Хераклеја, Битола? Ја поминавте ли Македонија? На кратко, цела Македонија поминав. Баш цела Македонија. За да се создаде проектот и видеоизданието. На места каде што сме били и не сме биле некогаш. Некои места и за прв пат бевме. Баш ни е драго што проектот ни овозможи да го направиме тоа, да ја запознаеме Македонија ние лично, како што треба да го направат овие сите. И апелирате да го направиме? Апелираме со проектот Evergreen Македонија, снимен беше на значи поделен на 10 локации. Односно 10 реони, пардон. И секој реон беше замислен со 2 до 3 градови. Значи околу 30 градови, околу 60 локации, околу 2500 километри поминати само Трио Джентлмена. Целосната екипа и повеќе од 2500 километри. Многу треба труд да се вложи, но љубовта пред се нели е она која и tekako дава резултати за она што кога работиме нешто со љубов и tekako има резултат. Ни сето она што имавме можност да го погледнеме како ваше видеоиздание, проекта, песна и така натаму. Ви посакувам и во иднина многу успеси, каде може еве сите оние кои сакаат да ве слушнат во живо како вие звучите. Секаде Трио Джентлмен се за сите. Трио Джентлмен може да ги видите на приватни забави, може да ги видите на Златна Бубамара, може да ги видите на фестивали. Така. Така да Трио Джентлмен се за сите. Македонија денес, како си разговараме. Македонија денес. Нашата фан страна е Трио Джентлмен на Facebook. За се она што правиме во моментот, таму објавуваме, може секој да прати и да види што се случува. Трио Джентлмен. Бидете джентлмени, изгледате секогаш вака свежо, убаво. И навистина за поздрав е тоа што ја имаме Македонија низ видеоизданијата, што значи дека си го почитуваме она што е наше и си го сакаме, и македонската пред се музика и песна да ја уживееме на ваков начин како што вие тоа го правите. Само морам да потенцирам дека сите овие реони, сето тоа е ставено на една апликација. Каде што секој оној странец кој што ќе дојде во Македонија за да определено нешто сака да види, може да кликне, излегува спотот тој реон, излегува песна и сето тоа. Како ја промовираме Македонија. Штом се сака за крај, ви благодарам, почитувани што бевте со нас и ви посакувам да имате убав ден. Довидување. Ке видам храбар, па дури може малку смешен јас, но ке ти придам, ке пропадне ли светот во овој час и право во очи, ке гледам в чудни очи твој, има ли бар, сакам да знам, за мене искра план. Може друг, има начин, само што тоа значи. Гледај ме нежно ти или грубо, јас ке сватам колку во нив има љубов. О, што се сака, се прави како мене, така. Поздрави со рака. Јас немам време, знај. О, што се сака, се прави како мене, така. И неќе ми е мака.
srećen jaz, no ke ti prida, ke propadne li sve do tvoj čas i pravo oči, Ke gledam v čudni oči tvoj, ima li var, sakam da znam, za mene iskra plav. Može drug, ima način, samo što to znači. Gledaj me nežno ti ili grubo, jaske shvatam koliko volim ima ljubav. O što se saka, se pravi kako mene taka, za pozdravi soraka. Jas nemam vreme, znaj, o što se saka, se pravi kako mene taka, i neke mi je maka, da dojde potem kraj, o što se